Dragi slušatelji, dragi prijatelji, dragi podržavači naših inicijativa, Gugla, hvala vi mnogo na site što ste dneska tuga i što davate podrška na ova akcija, našata neformalna građanska inicijativa Vudbra na Divarmalo, koja vike dve i nešto godine se bori da ги разбуди глувите институции кои треба да не заштитат и нас, и повозрастните, и децата, и сите други кои се чувствуваме небезбедно во малото во кое живееме. Не потикна соберот, заради тоа што минатата не се случи, тој не имел настан, а за некој ден почнува учебната година. 1. септември е близо, а работите наместо да се поправаат, само се влошуваат. Ова улица на место да биде регулирана после две и нешто години се уште е прав хаос. Се обраќавме и до град Скопје и до Обштина Центар. Дуторот на роба никако да биде среден. Дали пазарот и соседните маркети може во било кое време на денот да имаат дутор на роба, или тоа сепак мора да биде во часови кога најмалку ги загрозуваат другите животи, си ја префрлуваат одговорноста од едни на други, наместо да соработуваат во наша корист, во наша полза, заради тоа што ние ги плакаме, да работат, за да биде животот подобен, за да биде по-безбеден, за да не се плашиме кога децата кои ни тргнат на училиште, дали ќе стигнат таму. Го повикуваме и градоначалникот на Центар, го повикуваме и градоначалникот на град Скопје, инспекцијските служби, и повикуваме МВР и сообраќајна полиција и сите други надлежни да почнат да соработуваат за да ги решаваат проблемите. Не да се ја префрлаат одговорноста, тоа нам не ни помага. Особено не да не етикетираат и да не напаѓаат во ситуација кога се одговорни за работите, одговорни пред законот. И уште нешто, им ги собираме сите документи колку пати не одговориле на нашите барања. На крајот ќе речат не сме надлежни. Тие не ни одговараат дали се надлежни.